Од расветлените четири кражби, три се однесуваат на територијата на општината Кочани. Пријавени се БР, 20 годишен, РК, 19 години, и МК, 17 години, сите тројца од Кочани, кои во периодот од 15 декември минатата година до 3 јануари оваа година со употреба на сила го скршиле прозорецот на влезната врата во куќа во Кочани, откаде што однеле синтесајзер, со што причиниле материјална штета од околу 30.000 денари. Во втората кражба во Кочани, пријавен е АВ, 20 години, исто така од Кочани, кој на 27 јануари оваа година во Кочани со употреба на подесен алат насилно отворил метални капаци од две шахти, влегол внатре и одзел бакарен кабел, сопственост на Македонски Телеком АД Скопје, причинувајќи материјална штета од околу 200.000 денари. И во третата кражба, каде пријавени се седум лица, од кои шест лица се малолетни и ДГ, 56 години, сите од Кочани, поради сомнение дека на 29 јануари оваа година со употреба на подесен алат насилно ја отвориле влезната врата на магацинскиот простор на Кочанската територијална противпожарна единица, влегле внатре и одзеле моторна пила, два рефлектори, метална млазница за вода и други предмети, со што причиниле материјална штета од околу 41.400.